Сега еден прилог за оние кои сакаат шминка. А рече се сите девојки се шминкаме. Но дали поскапата шминка значи и поквалитетна? Уште од малечки сме ги гледале мајките како се шминкаат и едва сме чекале и ние да започнеме. Првата маскара, пудра и моливче, сигурно и со помош на нив или на нашите другарки сме и ги одбрале. Но што ставаме всушност на нашето лице? Просечна жена користи до 12 продукти дневно, што значи се изложува на 126 хемикалии дневно, а некои користат дури и повеќе. Многу од овие хемикалии се поврзуваат со предизвикување на рак, неплодност, дефекти при раѓање, а некои дури и со проблеми со хормоните. Во Америка, FDA, Food and Drug Agency, не е задолжена за проверка на продуктите и доколку некоја шминка се открие дека е штетна, останува право на компанијата да одлучи дали сака да го повлече продуктот. Во Америка се забранети само 11 штетни производи, додека пак во Европа се забранети минимум 1300 производи. Во секојдневната шминка постојат многу индустријски хемикалии кои се користат за подмачкување на машините, стерилизација на хируршката опрема или стабилизирање на пластиката. ИУ. Дали доколку купуваме поскапа шминка од попознати брендови ќе успееме да се заштитиме? Одговорот е не. Поскапо не значи подобро. Најважно е да гледаме на етикетите да има што е можно помалку елементи и да го избегнуваме зборчето fragrance. Тој мал збор крие многу хемикалии кои споени заедно ќе ни предизвикаат вртоглавица. Исто клучно е и како ја чувате вашата козметика. Секогаш затворена и на темно и поладно место. Ова го содржат нашите шминки. Подлога содржи тешки метали, титаниум диоксид што предизвикува рак кога се вдишува. Сенка за очи, формалдехид и минерални масла кои се извлекуваат од сурова нафта. Туш за очи, повторно тешки метали и арсеник, и руменило, парабени кои можат да ги зафркнат твоите хормони и талк. Но тоа е само кај шминката, а тешки метали се наоѓаат и во секакви други продукти за тело, како лосиони и шампони. Докторите препорачуваат наместо дезодоранс да користите ролон, при чие купување да видите да не се базирани на алуминиум. Ова е премногу за луѓето кои што сакаат да се шминкаат и да се чувствуваат убаво. Но за среќа постојат апликации на кои можете да си ги проверите шминките што сте ги купиле или сакате да ги купите. И додека не се зајакнат мерките и легислативата за козметиката, бирањето на продукти може да биде игра на среќа. И како за крај, без разлика што и да користите и какви продукти ви рекламираат моделите, послушајте ги барем за едно нешто. Секогаш вадете ја шминката пред спиење. Thank me later.